Благодарам, претседателе. Колега, времето, уште еднаш ќе кажам, ќе покаже кој е гробар на народот, на граѓаните, кој е гробарот на Република Македонија. Точно е тоа дека ВМРО-ДПМНЕ ги создаде проблемите и на граѓаните и во државата. Колега, вие се покажувате како многу душегрижници за народот, за државата, само ние од СДСМ не мислиме. Се што ние предлагаме не чини. Само вашето вреди. Вие така, впрочем, и владеете. Или народот ќе мисли ВМРО-ДПМНЕ што кажува, или црно му се пишува. Па, колега, зошто, ако толку сте успешни, успешно владеете во овие 10 години власт, зошто во 2009 година вработените во Јака 80 отидоа како технолошки вишок? Зошто монополот Јака Табак во Радовиш отиде во стечај во 2011 година? Во 2015 година вработените од Голдмак отидоа како технолошки вишок. Еве вие колку многу работите.